ако се вратиме назад кон историјата и проблемот Гоце Делчев и така натаму, организацијата, и се запрашаме дали Гоце Делчев би сакал по Осогово и Огражден да има граница, мислам одговорот е едноставен. Тука има и уште една работа. Бугарија е силна у иднината. Бугарија ги изгубила сите војни у ова време. Ако збориме за сегашност и за иднина, Бугарија може да има успеси у Македонија, а да не е заглавена у минатото. Значи, минатото си е минато, мораме да се учиме од него, ама мораме да гледаме кон иднината. И тука е едно прашање за мене многу клучно, нити македонски, нити бугарски патриот, тој кој што сака да градиме нов Берлински ѕид по границата. Никогаш не збориме за еден друг дел на Европа, за скандинавските држави. Таа е една многу чудна приказна. Данците перцепирале норвеѓаните како бугарите перцепираат македонците. Апсолутно. Како одлучија тие четири практично земји денеска соживот да прават? Учат јазиците на другата држава како втор, трет јазик у државата, соработуваат, уживаат на најбогат и најдобар начин на живот што може да постои. Така да, примерите се тука и ние мораме само да ги пратиме.